претседателе, почитуван претседателе, почитувани колеги пратеници, колега Панче, вчера внимателно ве слушав. Каков буџет да ви се даде од страна на министерот и владата, сѐ ќе кажувате дека не е добар, дека не чини, дека е лажувен, дека е надуен, но имате право, опозиција сте и мора така да кажувате. Во вашиот говор зборувавте за капитални објекти и локални патишта. Па јас ќе ве прашам, како и мојот колега Славе Гошев, што направивте во периодот кога бевте вие на власт од 2002 до 2006 година за градот Струмица, кој капитален објект го изградивте или кој локален пат го направивте? Потоа и самиот кажувате дека бевте на власт од 2002 до 2006 и граѓаните ве казнија, но не кажувате што ние направивме за овие 5 години. Владата на ВМРО-ДПМНЕ, заедно со коалицијата, направи многу за Република Македонија и граѓаните на Република Македонија и затоа ова е трет мандат кој го доделуваат граѓаните на Република Македонија на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Е, за потсетување само да ви напомнам дека во извештајот на Европската комисија стојат позитивно по трет пат оценките за спроведените реформи кои ги спроведува оваа влада. Исто и од Светска банка, Република Македонија е прогласена за трет најдобар реформатор во светот. А јас уште ќе ве потсетам сѐ што направи оваа влада во периодот од 2006 до 2011 година за градот Струмица и општината. Целосно ја подобри комуналната инфраструктура во неколку села, водоснабдителен систем село Баница, село Банско, село Дабеља, село Муртино, чистење на критичните делници на речните корита, изградба на патен правец Струмица-Радовиш, кој сѐ уште не е готов. 8 километри се готови, фалат уште 2, кој ќе биде во март пуштен идната година. Изградба на патен правец Струмица-Дорен, патен правец Куклиш село Банско, а во 2012 година ќе започне и изградба на локалниот пат Струмица село Попчево, кој ќе биде исто завршен во 2012 година. Само не кажавте за најголемата странска инвестиција за Агрокор, која кошта 25 милиони евра, а владата преку Министерството за земјоделие одвои 1.600.000 евра за целата инфраструктура, за изградба на целата инфраструктура во Струмица, каде вработивте 50 ваши членови. Благодарам, благодарам, господине Пишев.